Македонија е колевка на културата. Богатството на културата на жителите на Македонија се гледа во добро сочуваните обичаи, песните и ората на народите и народностите кои живеат во неа. Тоа го докажа и пензионерите кои се покажа и докажаа како најдобри чувари на традицијата и идентитетот на 12-тата по ред традиционална републичка пензионерска ревија на песни, музика и игри. Ревијата и оваа година се одржа под покровителство на министерката за култура Елизабета Канчевска-Милевска и градоначалникот на град Скопје Коце Трајановски. Со се што прават на овие ревии, пензионерите им покажуваат на младите генерации како се чува и негува фолклорното богатство, обичаите, како тоа се манифестира во сите средини и особено во оние со мултиетничко население. Музиката, песните и игрите на учесниците на Републичката ревија на песни, музика и игри докажано им го разубавуваат и им го продолжуваат животот. И оваа година програмата беше богата по содржина, според инструментите, носиите, обичаите на кои не потсетија учесниците. Учествуваат 36 здруженија на пензионерите, најдобрите од шесте регионални ревии што неодамна се одржаа во Републикава. Меѓу другите, настапија пензионерите од Прилеп. Јас сум Миријана Дамчевска, доаѓаме од КУД пензионер Прилеп, од Прилеп, кој постои веќе 40 години и неуморно работи на негување на староградска народна музика. Сега вклучуваме и нешто да освежиме и песни што од фестиваливе се повторуваат од нашите драги колешки пеачи што ги знаеме и што би запеала публиката. Ќе настапиме со песна за Македонија, „Една мисла имаме“ од Војо Стојановски. Настапивме во Струга пред неговата смрт. Таа е многу прифатена и возбудлива песна, сакале или не, навистина убава песна, меѓу најубавите за Македонија, да, да, убава порака.